Стадион. Емисија за вашата вистина. Вирус е Настер Зибери. Како се случи да биде објавена таа информација? Фала на прашањето. Добар сум. Точно дека беше лажна вест да се случи. Јас бев во Систина за да закажам термин за физикална терапија, бидејќи имам проблеми со кичмата, опериран сум од дискус хернија и повремено одам на терапија. После напорната кампања имав потреба од терапија и при влезот во болницата нормално се мери температурата и тука испадна дека ми е повисока од дозволената. И се разбира, позади мене чекаа многу луѓе. И некој го слушнал тој податок и сигурно сакал да направи сензација, но човекот кој беше задолжен за мерење на температура ме замоли да почекам 5 минути да ја повтори постапката и при повторната постапка нормално температурата беше спуштена и ми кажа дека тоа е обично се случува на сонце, у кола и така натака. И јас после си легов у болницата, завршив работа и така натака. Со еден збор, добар сам. Си во секој случај непријатно беше тоа? Секако непријатно, пред се за моето семејство, моите пријатели и така натака. Мислам дека тоа не е честно, не е добро, но се случува. Ајде, веднаш да се фатиме со работа, она што се случуваше сега. Коментар на резултатите, реков, дури и дуи беа изненадени од големата бројка. Дали вие сте изненадени? Реално, јас лично очекував бројката да биде меѓу 13 и 15. Сигурно 15 е многу солиден резултат, кој резултат се разбира ги зголемува шансите да добиеме една стабилна влада, едно консолидирано парламентарно мнозинство и да можеме да отвориме процеси кои ќе значат подобра иднина за сите нас. Зошто ви требаше ова? Вие си имате, аз да ги подсетам слушателите, не сте ви од вчера, во политиката бевте активен. Долго време бевте министер за труд и социјална политика, бевте пратеник со ПДП. Зошто ви требаше нотра сте сега, добро работите, за пари сигурно не го правите. Нотарите добро заработуваат. Што ја беше предизвик? Кога дојдоа да ви кажат Зибери, ти ке бидеш кандидатот, со тебе ке одиме? Че ова според мене беше добра маркетинжка алатка на ДУИ. Кога нема можност да се зборува за економија, за нешто друго да им се понуди на граѓаните, фати се за албанството, за национализам. Дозволете ми да кажам прво дека ова не представува никаква алатка за подгревање на националните стремежи, бидејќи уставот гарантира таков надпревар, дава шанса секој да биде, да бира и да биде биран. И многу е легитимна амбицијата еден субјект кој го доминира политичкото милје во последните 20 години, секогаш е клучен фактор за составување на влада, за донесување на одлуки, да има амбиција, да има и кандидат за мандатор, односно да ја води владата. И тука апсолутно мислам дека сите погрешно ја сфатија ова амбиција на ДУИ. Напротив, би било многу скромно доколку ДУИ застане само на амбиции кои значат некое министерско место или статус кој
не претендира на нешто повеќе. Впрочем, секој што се вклучува во изборната кампања се вклучува со амбиции да ги добие изборите. Иако некои фактори влијаат лимитирачки, но сепак политичкиот процес е детерминиран така да на преговори да се добие и максимализира позицијата на секоја политичка партија, доколку ја обезбеди подршката на граѓаните, како што е случајот со ДУИ. Ме прашав, што ви требаше на вас, како ве убедија, што беше предизвикот, кој беше, како беше остварена таа комуникација? Отпорано се зборуваше или непосредно пред изборите? Идејата на ДУИ потекнува многу порано. Со мене се збореше кога веќе ја исфрлија конкретно идејата. Разговарав неколку пати со господинот Ахмети, ми ги изложи аргументите кои одат во прилог на идејата они и формално да номинираат кандидат. И од информациите што ги добив, сватив дека овој проект е сериозен, дека на земјата и треба стабилна влада, влада која ќе ги надмине стереотипите лево-десно, влада која ќе ги напушти некои принципи на владење на партитократија, да се обидеме да направиме една влада која ќе биде навистина сервис на граѓаните, а не партиски сервис кој ќе дава виза и за портир во едно училиште која ќе се определи. Мора ние да направиме напори да на граѓаните им создаваме шанса, а шансата дава надеж дека Македонија може да биде подобар простор за живење за сите. Значи да се тргнат овие партиски оквири кои на крајот на краиштата победникот зима све, а тој што ги губи изборите губи све. Не, владата треба да биде влада на сите граѓани. Минатото во 30-те години плурализам во Македонија, за жал, граѓаните ја нема ова шанса. Јас како... Ово го зборувате како човек кој што не е член на ДУИ. Апсолутно, тоа сакав да дополнам. Јас како непартиски номиниран кандидат строго се обврзав дека ќе ги почитувам овие принципи. На господинот Ахмети, откако по долгите разговори, првиот услов што му го поставив беше тој. Јас не сакам партиски да бидам обојан. Јас не сум член на ДУИ и како таков, доколку сметате дека моите политички определби се компатибилни за идната влада, можам да ја прифатам кандидатурата. Вие бевте прв избор или се споменуваше во јавноста на еколог, собственикот, се споменува и други имеја? Јас искрено да ви кажам, не сум ни го прашал господинот Ахмети, но едно му имам кажано. Господин Ахмети има спектарот и политички, и не само политички во државата, многу кандидати солидни, подобри од мене, и понудата моја беше да направи напор за друго решение. Но он беше упорен, цврст во ставот дека доколку јас прифатам неговото решение, би било тоа. И уште нешто, да не останам должен, да не мислите дека избегнувам одговор на прашање. Вие ме знаете порано дека сум до крај отворен и транспарентен. Што ме убеди да се вратам повторно во политичките води, ме убедија информациите со кои располагаше господинот Ахмети за тоа што не очекува, и на крајот на краиштата, знаете, политиката е вирус кој тешко се лечи, сличен на COVID-19. Јас мислев дека се уште здравјето, годините, а и искуството ми даваат шанса да
можам да придонесам уште една. Да, единствена вакцина за вирусот во политиката се изборите, нема други. Зибери, јас не знам во светот друго место дали има, освен таму каде што е тоа регулирано со устав, системски мора да биде од оваа етничка заедница премиер или председател и така натаму. И тоа да излегувате на избори и да велите Албанец за премиер, такво нешто не сетав. Но има шпицен кандидат. Вие всушност бевте, тука има паралела со тоа Мискоски што го направи во МРД, он не беше кандидат за пратеник, беше шпицен кандидат за премиер. Истото и вие бевте, не сте на пратеничка листа, вие сте некако заеднички со ВМРД, некако да го правите тоа. Не, шпицен кандидат е и Мицковски, но јас имам една за мене сметам предност во споредба со Мицковски. Јас не сум лидер на партијата која се надпреварува, јас не сум партиски член, не сум партиски функционер, јас сум непартиска личност која оди во прилог на тоа што го кажав порано. Ние мора, значи, партитократијата да ја заменуваме со вистинска демократија, ние мора сите граѓани после изборите да ги третираме еднакво, ние мора да ги напуштиме партиските стеги во примената на власта. Значи, принципите на владење не смеат да бидат партиските интереси, туку интересите на граѓаните, и тоа пред се отчетност, одговорност, транспарентност, а не одговорност исклучиво пред извршниот комитет или централниот комитет, како ги нарекуваат партиските органи и СДСМ, и ВМРО, и ДУ, и било која партија. Зоран Заев, во вашите настапи предходно го обсервиравте и го третиравте доста позитивно. Зоран Заев ве фалеше на ИНТВ и на ТВ Клан, тврдејќи дека сте му помогнале доста за законот за јазиците. Па видите... А сега јас... сакате да му го земете премиерското место? Не да му го земам местото, тоа не е место што се зима и се дава. Премиерското место е продукт на резултатите од изборите и преговорите за формирање парламентарно мнозинство. Но надвор од тоа, јас во минатото, а убеден сум дека ќе обстанам и понатака, сум обстанал и сум се водел од принципите на објективност. И од тука јас неретко сум бил сериозен критичар на некој од... Тие принципи ви останале од новинарството, јас заборав да кажам, и новинар бевте порано. Значи, јас неретко сум бил сериозен критичар на одлуките на ДУИ, на дневнополитички маневрирање и така на така. И затоа ми ме цитира често медиумите дека јас сум кажал вака, јас сум кажал така. И на разговорите со господинот Ахмети тоа му го истакнав дека да, сум ве поддржал кога сум сметал дека сте на вистинската страна и го штитите јавниот интерес, и сум ве критикувал кога сум сметал дека не сте на таа линија. Истото се однесува и на СДСМ. Значи, јас не се либам да кажам, да, точно е, кога сум сметал дека Социјалдемократскиот сојуз треба да зајакне и треба на државата, сум ги поддржувал. И сметам дека е партија која навистина може сериозно да ги отвори перспективите на граѓаните. Јас и денеска и од оваа позиција истото го тврдам, и така да моето мислење за СДСМ и за господинот Заев останува исто, непроменето, и соработката што ја кажал, ја изнел господинот Заев е точна. И нема да одстапам од ваквите принципи, зашто сметам дека и покрај тоа што политиката, знаете дека често пати знае да ги руши ваквите принципи, јас не зависам од политиката. Јас во политиката сум поминал, како што рековте, три пратенички мандати, министер, подпредседател на влада.
Така да, моето истакнување апсолутно не ми значи ништо, напротив, ако можам да придонесам, значи, во функција на создавање подобар амбиент за живот за секој во Македонија, јас сум спремен мојот придонес да го дадам, скромен колку и да е, но на принципите кои ги спомнав и пред малку. Зибери требаше да биде избран за председател на Нотарска комора, избра друг. Не се изгледа сметане дека ќе биде сигурен премиер, порака од слушател. Не, да, добро. Фала на поддршката. Ако имате простор временски, уште нешто да кажам околу тезата албанец премиер. Видете, јас не можам да демантирам можеби создавање на перцепција од слоганот на ДУИ, но факт е дека, како што кажавте и вие, во земјата граѓаните на политичката сцена, на политичкиот надпревар и арена не треба да се делат на вакви или такви на етничка основа и припадност. Но има еден друг непобитен факт. Дека во Македонија 30 години премиер албанец немала. Има еден трет непобитен факт. Дека јас сум албанец. Како што е Заев македонец, како што е Мицковски македонец и така на така. И тој факт они го истакнуваат. Дали тоа влијае кај албанскиот електорат? Еве, без никаква задршка ќе кажам да. И тоа може би легитимно они и тој сегмент и таа димензија од кампањата да ја искористат. Но упорен сум бил цело време дека Уставот ми гарантира вакво право и никој тоа право не смее да ми го оспори по ниту еден остав, па ниту по етничкиот карактер. Јас сакам да бидам премиер на сите граѓани и подеднакво да ги третирам сите. Ако не бидам, нема апсолутно да ми остане жал. Јас само се понудив да придонесам за подобра иднина. Дали се слушнавте со Заев, со Мицковски во овој период? Дали ви се јави? За жал не. После нападите кои ги изнесоа од првата средба нивна на ТВ дуелот на 24 вести, сметав дека нивно е да ми се јават доколку чувствуваат за потреба, зашто на вистина тоа што се случи на 24 вести, прво дискриминацијата по една линија која значеше изговор дека дуелот е меѓупартиските лидери, а да беше и меѓупартиските лидери, господината Мети таму не беше. Факт дека беше тоа дуел на претенденти за премиери, но како и да е, нека остане тоа во уредувачката политика на куќата која го организираше тој ТВ дуел, а после беше проследен и од националниот сервис. Мислам дека на тој дуел покрај тоа, значи, беа изнесени многу, ајде да не речам деструктивни, но негативни ставови во однос на едно елементарно граѓанско уставно право некој да се номинира за премиер, па отидоа до таму да мандатите на претениците, а кој всушност се израз на волја на суверенот, на граѓанинот на избори, да ги тргуваат на таков начин. Мислам дека не ни треба, на вистина не ни треба таква политика. Мора да се вратиме во позиции кои значат градење на држава, на амбиент во кој комотно ќе се чувствуваат сите, зашто тоа е првиот предуслов да имаме лојални граѓани кон нашата земја, која е прв услов за градење стабилни односи и перспективна. Што се случува сега? Ахмети ги повика сите албански политички чинители да се обединат околу оваа идеја. Што мислите, како ќе заврши? Заев замина на одмор, Мицковски вели ВМРО-ДПМНЕ
ќе формира, ќе преговара за формирање на влада, ќе биде комплицирано мачно, ги знаете, ги знаеме бројките, ќе обстоите до крај, односно ќе обстоја кмети до крај на идејата албанец премиер и груби така кажа синоќа, да, ќе коалицираме со СДСМ ако го прифати Зибери за премиер. Кое е вашето, или сте исклучен сега за сега од тие преговарања што ги прави Ахмети? Господинот Ахмети, точно, дека се слушна со Касами, Тачи, Гаши и така на така. Мислам дека не се впуштил долго на идејата за формирање на некое можно мнозинство, повеќе куртуазно, но легитимно е господинот Ахмети да се обиде да го зголеми неговиот потенцијал за преговарање, неговиот коалиционен капацитет. Доколку успее во тоа, сигурно ќе ги зголеми шансите за да ја оствари идејата која ја наметна. Додека за господата Мицковски Заев, немам што да коментирам, нивно е право да се обидуваат да создадат парламентарно мнозинство, а со тоа, како резултат на тие преговори кои ќе го создадат тоа мнозинство, да се добие и мандатот за формирање на влада. Дали во тоа ќе успеат, ќе чекаме, ќе видиме. Но едно знам, дека господинот Ахмети е многу рационален политичар и дека ќе го извлече најдоброто за прво се разбира за неговите поддржувачи, но и за сите граѓани во земјата. Дали за вас било добро на место премиер, заменик премиер? Е тоа Бушковски како прогноза го кажа? Не, моја тоа да го кажам. Јас уште еднаш ќе повторам, господинот Ахмети е многу рационален политичар, впрочем во овие 20 години се покажа како точка околу која се вртат сите преговори за составување на парламентарните мнозинства, а и се покажа доследен во принципите, во смисла со тој што соработува без двојни игри, без задкулисни игри. На некој му се допаѓаат неговите политички ставови, на некој не, но тоа е прашање на политички вкус, но дека е конзистентен, тоа несомнено е факт. И за крај само да ја прашам, во пакетот доку бидете премиер, дали спаѓаат и реализирањето на заложбите за дводомен парламент, федерализација, што се не се изнаслушавме до сега, или тоа се само во кампањата кажани зборови? Дводомниот парламент не е програмска определба на ДУИ. Уште еднаш ви тврдам, тоа е предлог на Алијансата и на ДПА. Предлогот на определбата на ДУИ е за цврстување на консенсуална демократија, демократија која ќе ги надмине бариерите на надметнување, надгласување и импонирање на волјата и ставот само на едниот. Значи, програмата на ДУИ упатува на соработка и кохабитација, што е во исто време и моја политичка визија за иднината на земјата. Јас благодарам за разговорот и како што ве разбрав, споменавте неколку пати Ахмети рационален, значи не треба да очекуваме нова политичка криза, толку да има договор во рамките на роковите кои што ги дава Уставот и Законот. Да, дозволи ми на крај да кажам, да, дека на земјата и треба навистина политичка опција која ќе биде рационална, ќе биде ефикасна и експедитивна во очи на пандемијата, кризата, отварање на преговорите и многу други проблеми. Ние го немаме тој комодитет да водиме бесконечни преговори. Напротив, треба да бидеме спремни, да сме сериозни, да создаваме институции кои ќе можат навистина брзо да се справат со
проблемите кои ги спомнав предмалку, кај граѓаните да се врати довербата дека сепак има политички партии и политичари кои се сериозни во намерите кои ги истакнуваат во кампањата и пред се државата да добие стабилно парламентарно мнозинство, а тоа е гаранција дека ќе имаме и одговорна, ефикасна, отчетна влада, професионална, која ќе има поддршка во парламентот за да се справиме со предизвиците кои не чекаат. И на крај, да им изразам благодарност на сите граѓани кои во време на пандемија смогнаа сили, почитувајќи ги препораките, да излезат на гласање. А знаејќи што се ке се случува, што не очекува на економски план, кратење плати како последица на короната, баш и не е препорачливо да инсистирате да бидете премиер. Секако тоа е голем предизвик и затоа во мојата програма прва точка, уште еднаш повторувам, е справување со пандемијата и разорните ефекти кои ги има на економски план, и таму се предвидени сијасет мерки. Не сакам да го злоупотребувам вашето време, но навистина има многу добри предлози како на почетокот да се справиме со ефектите од COVID-19. Стадион. Емисија за вашата вистина.